појасна слика за тоа колку граѓаните на Македонија се интересираат и знаат за Европската Унија, се добива и од податоците со кои располагаат 18 ЕУ инфоцентри во земјава. Следниот прилог ќе ни ја раскаже нивната приказна. Барате такси од ЕУ инфоцентарот и диспетчерот ве прашува каде точно е тоа место. Со различен тон одговарате дека е наголот спротинува Македонија во зградата на делегацијата на Европската Унија. Си помислувате, што на диспетчерите не им текнува од прва, знаат ли граѓаните каде е местото каде што може да добија директни информации за ЕУ? Ние тргнуваме од една премиса дека не само државата се зачленува во Европската Унија, туку и граѓаните, жителите на оваа држава стануваат граѓани на ЕУ. Оттаму сметаме дека е потребно граѓаните да дознаат, да имат елементарни информации во врска со тоа што прави Европската Унија за процесот на пристапување на државата во оваа заедница на околу 500 милиони граѓани. На оваа локација центарот работи веќе 4 години и според податоците кои ги имаат одговорните таму, до сега местото го посетиле околу 40.000 луѓе. Имаме одговорено над 1300 прашања кои дошле по факс, по телефон или по имейл, и имаме организирано околу 500 настани во овие 4 години, што ако се има предвид бројот на работни денови, доаѓа во просек дека неделно се организираат во просек 3 настани. Просторот е на располагање за различни намени кои се поврзани со Европската Унија, како организирање пресконференции, дебати, промоции на програми, фондови, проекти. Го користиме центарот за промоција на новиот бизнис етички кодекс на македонското стопанство, низ мерење на корупцијата во Македонија потикната од бизнисот. Значи, тоа се активности за кои ни се потребни европски стандарди, меѓутоа и порака од Европската куќа на демократијата, така да кажеме, и на организирањето на европското општество. I think it's and I saw that there are a lot of NGOs and other organization who are launching events here and I think it's a very popular place in Macedonia. Во завршна фаза е и новиот вебсајт на ЕУ инфоцентарот, каде граѓаните можат да се информираат и за процесите за пристапување кон Унијата, новостите од ЕУ и други интересни содржини. Местото најчесто го посетуваат студенти кои се заинтересирани да студираат во странство, потоа професионалци од различни области, компании, институции. Професионалците најчесто прашуваат околу тоа како да се искористат фондовите на Европската Унија достапни за државата. И тука имаме прашања поврзани со петата компонента од ИПА, инструментот за предпристапна помош за земјоделие. Исто така имаме голем број прашања за програмите на заедницата, Community Programs, кои овозможуваат на различни категории на граѓани да добијат исто така подршка од Европската Унија. Делегацијата на Европската комисија има уште 16 вакви места низ земјава. Секретаријатот за европски прашања при владата својот единствен инфоцентар го има на площадот Македонија во Скопје, кој функционира од 2007 година. Овој простор најмногу го посетуваат студенти кои освен што добиваат информации за ЕУ, може да ги користат и книгите од познати автори кои се дел од библиотеката на СЕП.